Втор случај на голема кашлица во Прилепско овој пат кај 5-месечно бебе од селото Житоше, кое што е хоспитализирано на детското одделение во Прилепската болница. После добивањето на резултатите од лабораториската диагностика, е дадена соодветна антибиотска терапија и бебето е во добра здравствена состојба. Значи, симптомите кај детето се јавиле некаде околу 13-ти овој месец, со кашлица, поврајчање. Било донесено и веднаш хоспитализирано во детското одделение. Поради симптомите карактеристични, значи пароксизми, односно напади на кашлица, поврајчање, докторите веднаш се посомневале дека се работи за голема кашлица. Ова дете има примено една доза на вакцина, неколку дена пред појава на симптомите, значи во периодот кога ја добило вакцината, детето се наоѓало во инкубација на болеста. Во моментов екипи од Центарот за јавно здравје од Прилеп вршат епидемиолошко истражување кај лицата од обкружувањето со кои што бебето имало контакт. Со цел да утврдиме какви биле тие контакти, на која возраст се контактите, дали има деца под 14 годишна возраст, дали се истите вакцинирани, значи за понатаму да се постапи согласно во препораките. Значи, после проверка на вакциналниот статус, да се препорача да се вакцинираат или да се заврши со вакцинација кај децата до 14 годишна возраст. И првиот регистриран случај на голема кашлица во Прилепско минатиот месец беше кај 4-месечно бебе од општина Долнени од селото Дебреште, кое што било вакцинирано со една доза на вакцина, еден месец пред добивањето на симптомите. Бебето не било хоспитализирано, бидејќи било со лесна клиничка слика. Според експертите, во Прилепско има голем опфат на вакцинирани деца, така што ова биле изолирани случаи кои што нема да ја нарушат добрата епидемиолошка слика во регионот.